Беше како дете ученик, каден учител. И учителов еден ден, а ова мемун дете на халифа. И овој мисли, учителов еден ден, и ова дете, еден ден ќе стане халифа. Пошто дете на халифа, а тогаш било како династија, се наследувало. И еден ден учителов му удира силен шамар без причина. Моа зален пите еден шамар. Зошто? Шт, молчу. Ама му останал шамар во ум. Учител ме удри без причина. Немам ништо грешено, а плюс и не ми кажува зошто. И цел живот тоа го гризи во срце, во душа, во совест. Се додека еден ден станува халифа. Ова дете во Меамун станува халифа. Кога станува халифа, и веднаш го вика учителот. Донесете го учителот, што му учеше кога бев дете. Доаѓа. Рече, сега јас сум халифа, ти си учителот. Ја те почитувам, ама барам од тебе одговор. И мора да ми одговориш. Кога бев ученик, не ми одговори. Сега сакам одговор. Зошто тој ден ми утри силен шамар без причина? А, памтиш, а? Памтам. Те заболе? Ме заболе. Ти удрив шамар за да осетиш болка, пошто знаев еден ден ќе станеш ти халифа, па да видиш како е некому да му нанесеш неправда без причина како боли. Бидејќи додека не осетиш болка на своја душа, ти нема да знаеш што е болка. Додека не осетиш неправда на своја душа, ти нема да знаеш што е неправда. Па те удрив неправедно, значи без причина, те удрив шамар, да запамтиш што значи на луѓе да им нанесе зло, а тие не го заслужуваат. Како нив ги боли, како сега тебе што те боли. И толку години го носиш тој шамар во ум. Значи човек треба да осети на своја кожа. На своја кожа да осетиш. Како Јусуф алейхиссалам, зошто постиш, Јусуфе, а ти си министер, ти си богаташ, ти си на висока позиција? Рекол, постам за да осетам глад. За да имам чувство кон сиромашните. Да имам осет. Што значи човек да нема да јаде, да пие? Па ако ќе осетиш ти на своја душа, тогаш поинако ќе се однесуваш.